Филмски грабеж во центарот на Велес. Двајца маскирани разбојници одзеле четири метални кутии со пари од автомобил во движење. Напладне се случил вооружениот грабеж. Разбојниците го сопреле автомобилот на агенција за обезбедување во кој биле парите и, заканувајќи се со пиштол, го зеле пленот. Го скршиле задното стакло на автомобилот и ги земале металните кутии со пари. Веднаш по грабежот влегле во автомобил Рено без регистрација и со голема брзина побегнале. Сведоци на грабежот биле случајните минувачи. Ние видоме нешто пукна тука. Кога они позади двајца мавнаа, зошто мавнаа, не знам. Едниот земаше, ми се чини, три куфери, другиот два, ми е тука. Така. И натаму избегаа, по него ова трчаше. И они натака и толку, не видоме повише. Разбојниците со автомобилот влегле во градскиот парк, го оставиле возилото и се обиделе да се сокријат во напуштена куќа. Полицијата за кратко време ги пронашла двајцата разбојници. Од секторот за внатрешни работи велат дека приведени се две лица кај кои се пронајдени парите и оружјето со кое е извршена кражбата. Од велешката полиција додаваат дека се превземаат мерки за целосно расветлување на случајот. Инаку, за околу половина година ова е втор оружен грабеж на пари во Велес. Во септември, маскиран разбојник со автоматска пушка се обиде да ограби менувачница.